Dobro dojdovte na novoto video od YouTube kanalot Germanski jazik online. Во ова видео ќе вежбаме за присвојни заменки или присвојни членови во германскиот јазик или позезив артикел. Истото ова видео е поврзано со истоименото предавање за присвојни заменки или членови кое можете да го најдите во ниво А1 предавањата. Во ова видео ќе ги опфатиме трите падежи кои ги имаме учено до сега, и тоа за номинатив, акузатив и датив. Првиот дел е за присвоен член во падежот номинатив. Нема да се задржуваме на наставките кои се формираат, и тие можете да ги гледате во предавањето, а во ова видео со вежби ќе дадеме само примери. Машки и среден род, како што гледате, се формираат на ист начин, а женски род и множина на ист начин. Поради тоа ќе даваме примери напоредно. Прв пример, mein Bruder ist immer krank. Мојот брат е секогаш болен. Bruder ни е во машки род. Dein Veterinär heißt Wolfgang. Твојот ветеринар се вика Wolfgang. Hier ist sein Regenmantel. Тука е неговиот мантил за дожд. Одиме понатаму, ihr Nachbar möchte Fische fangen. Незиниот сосед сака риба да фаќа. Останатите членови ќе ги прочитаме во среден род. Unser Team teilt sich in den Gewinn. Нашиот тим си го дели профитот. Уште еден пример, euer Schiff wurde von Magie umgehauen. Вашиот брод е од магија соборен. Одиме со следни примери, ist das ihr Problem? Дали е тоа нивен проблем? Ihr Fahrrad ist weg. Вашиот велосипед го нема. Meine Spur ist schon entdeckt. Мојата трага е веќе откриена. Значи, забележувате ли дека две работи се важни во формирањето на овие реченици? Прво е важно да знаете во кој падеж се наоѓа реченицата, а второ, во кој род и дали е еднина или множина именката. Според тоа се формираат наставки за овие членови. Одиме понатаму, их бин дајне швеста нихт меа. Јас не сум твоја сестра повеќе. Зајне зоаге фуа ди милионен ист шлим. Неговата грижа за милионите е лоша. Ире тохта ва минда јерих. Незината керка беше малолетна. Останатите примери ќе ги дадеме за множина, бидејќи се слични со женски род. Da sind ja unsere Nummern. Ова се нашите броеви. Eure Leute haben ein Bett gefunden. Вашите луѓе има кревет најдено. Ihre Finger spielten mit dem Weinglas. Нивните прсти играе со чашата вино. И последен пример за номинатив, Ihre Lippen färbten sich blau. Вашите устни се обоија плаво. Забележувате дека во долниот дел од табелата имаме два пати Ihre. Тоа ни е во едниот случај множина кога зборуваме за тие, а во вториот случај кога персираме на некого и му се обраќаме со вие. Тоа веќе го знаете од почетокот на курсот за А1 ниво. За номинатив тоа беше тоа. Продолжуваме со вториот дел за ова видео, позесив артикел и акузатив или присвоен член во падежот акузатив. Да видиме примери и за акузатив. Оваа табела, како што знаете од предавањето,
за номинатив и акузатив е многу слична, разликата е единствено во машкиот род, каде што имаме наставка N. Друго се е исто. Да видиме примери «Habe meinen Freund angerufen». Јас го имам мојот пријател повикано. Ben gibt dein Gehalt aus. Ben ја троши твојата плата. Sein Kind hasst seinen Plan. Неговото дете го мрази неговиот план. Emma wartet lange ihren Professor. Ема го чека долго нејзиниот професор. Ich kaufe ein Ball für unser Kind. Јас купувам топка за нашето дете. Euren Körper gefällt ihm nicht. Вашето тело на него не му се допаѓа. Одиме понатаму, уште два примери за машки и среден род. Du hast ihr neues Kleid gesehen. Ти го имаш нивниот нов фустан видено. Значи во овие реченици, што ги читаме за акузатив, во истите имаме дел кој ни спаѓа во номинатив и во акузатив. Според видеата за падежи, треба да знаете да откриете кој дел е акузатив, бидејќи, како што кажавме, има некои разлики. Одиме понатаму со уште еден пример. Wir ehren ihr Wort. Ние го почитуваме вашиот збор. Во оваа реченица, например, wir или ние ни спаѓа во номинатив, а Wort ние во акузатив или зборот. Продолжуваме со женски род и со множина. Ich kenne meine Pflicht. Јас ја знам мојата должност. Втора реченица. Ich habe deine Kuchen gegessen. Јас ги имам твоите колачи изедено. Der Roboter sofort schwingt seine Beine. Роботот веднаш ги заниша неговите нозе. Следен пример, ди кат се баест ире креме. Мачката ја гризе нејзината крема. Du darfst nicht über unsere Lieben richten. Ти не смееш за нашата љубов да судиш. Wir lesen eure Bücher jeden Tag. Ние ги читаме вашите книги секој ден. Der Korridor hielt ihre neue Technologien. Ходникот ги содржеше нивните нови технологии. Brauchen Sie immer noch Ihre Mütze? Will требали се уште вашата капа? Тоа беше и за акузатив. Третиот дел и последен во ова видео ни е позезив артикел им датив или присвоен член во датив. Кои се наставките за датив? И гледаме на оваа табела, значи машки и среден род ни се исти. Множина ни е сличен како машкиот род од акузатив, а женскиот род ни е поинаков. Ке прочитаме примери со ред. Ich gehe mit meinem Mann ins Fitness. Јас одам со мојот сопруг на фитнес. Was steht in deinem Gedanke? Што стои во твојата мисла? Wir parken neben seinem Auto. Ние паркираме покрај неговиот автомобил. Од некои од овие реченици гледате дека родовите во македонски и германскиот јазик не се исти. Например, Gedanke. Ние во машки род, а во македонскиот јазик ни е во женски. Ана лернт дојч мит ирен професор. Ана учи германски со нејзиниот професор.
mit unserem Bus muss ich fahren. Со нашиот автобус морам јас да возам. Ich habe eine Tochter in ihrem Alter, in eurem Alter. Јас имам керка на вашата возраст. Има уште неколку примери, was ist zu ihrem Teppich gefallen? Што беше на нивниот тепих паднато? In ihrem Haus wohne ich. Во вашата куќа живеам јас. Лиг их зо ин мајнен амен. Лежам јас вака во моите раце. Ова ни е во множина. Хас ду дајна фрау ајнен термин фереймбарт. И имаш ли на твојата сопруга термин договорено? Johann bejammert seinen Freunden. Johann im se žali na negovite prijatelji. Das Fahrrad gehört ihrer Schwester. Велосипедот припаѓа на нејзината сестра. Само уште неколку реченици за пример и завршуваме и со датив. Sie macht unseren Eltern Aufwand. Та им прави на нашите родители трошок. Er sollte in eurer Nähe sein. Тој треба во ваша близина да биде. Die Professoren unterrichten ihren Schüler. Професорите им предаваат на нивните ученици. И последен пример за датив. Ich habe mit ihrer Frau getanzt. Јас имам со вашата сопруга танцувано. Се надеваме дека дадовме доволно примери. Ако нешто не е јасно, слободно пишете во коментар. Сега за крај ќе направиме мала вежба, во која ќе биде потребно да ги пополнувате зборовите кои не достигаат. Ке дадеме вежби за сите три падежи, а на овој слайд пополнете за номинатив. Со наша помош, sein, негов. Euer, ваш. Meine, моја. Seine, негова, ihre, нивна. За среден род, sein, негово, ihr, нејзино, и ihr, ваше. Уште за плурал или множина, unsere, наши, и eure, ваши. Тоа беше за номинатив. Сега ќе дадеме вежба за акузатив. Имате неколку секунди да ја пополнете. Да ја решеме заедно. Meinen, мој. Deinen, твој. Euren, ваш. За женски род, unsere и eure, се наша и ваша. Среден род, mein, moje, dein, твое и sein, негово. Кога сме кај плурал, seine, негови, ihre, нејзини и исто ihre, ваши. Тоа беше за акузатив. За крај, уште една вежба за датив. Имаме дајнем, твој. Зајнем, негов. Ојрем, ваш. Ирем, нивен. Тоа беше за машки род, за женски
Majna, moja. Unzera, naša i ojra, vaša. Za sreden rod. Majnem, dajnem, moje i tvoje. Irem, nejzino i unzerem, naše. Za množina majnen, moj. Zajnen, negovi. Unzeren, naši. I iren, vaši. Тоа беше се за ова видео, се надеваме дека ви се допадна. Граматиката е малку потешка од останатите видеа за А1 ниво, но потребно е вежбање.